Почитувани граѓани, почитувани новинари. Предлог буџетот за 2021 година обезбедува средства за реформа на образовниот систем и унапредување на наставниот процес во основното и средното образование. Буџетот на Министерството за образование и наука за 2021 година е поголем за 1,1 милијарда денари, каде најголем дел од овие средства се насочени директно за подобрување на образовниот систем. Капиталните инвестиции за 2021 година се предвидени на 1 милијарда денари, што е за два и пол пати повеќе во однос на 2020 година. Со овие средства обезбедуваме поквалитетен образовен процес за околу 100.000 ученици. Следува реконструкција на основните и средните училишта, изградба на спортски сали во училиштата, како и реконструкција на студентските домови. Буџетот за следната година обезбедува и поголема инклузивност. 54 милиони денари се наменети за ангажирање на образовни асистенти, со што овозможуваме секое дете да го добие својот потенцијал преку креирање на инклузивни образовни политики и грижа за индивидуалните потреби на учениците. Во однос на ученичкиот и студентскиот стандард, веќе од декември следува нова динамика на редовна месечна исплата на студентските и ученичките стипендии. Со 900 милиони денари наменети за стипендии за ученици и студенти, како и започнување на исплата на бесплатен студентски оброк, го подобруваме и унапредуваме студентскиот и ученичкиот стандард на околу 50.000 млади лица. Парламентарното мнозинство и владата, предводени од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, продолжуваат да инвестираат во образованието, кое е клучен сегмент за развој и напредок на секое општество. Остануваме посветени на мерки и програми што обезбедуваат подобри услови за работа на наставниот кадар, поголема помош за учениците и студентите и инклузивен воспитно-образовен процес. Инвестициите во образованието продолжуваат уште повеќе, за да биде уште подобро за сите. Ви благодарам.